Од 24 до 26 јули во Штипке се одржи Балканско првенство во одбојка на песок. Првенството се одржува по четврти пат, а во организацијата е Никола Мицевски, познат меѓународен одбојкарски судија, кој ги суди најголемите одбојкарски настани. Докаде се подготовките и организацијата за престојното првенство? Со помош на организационниот одбор да турнирот се одржи во спортскиот центар Джектон, затоа што таму некако има прикладна можност за да се подготват терените. Очекуваме присуство на екипи од сите балкански држави, односно 11 балкански држави кои што се учеснички во Балканската одбојкарска федерација. Се работи за турнир во одбојка на песок до 22 години. Очекуваме да се договориме, значи, после пријавите, да видиме колку екипи ќе учествуваат и да се направи распоред за утакмиците кои што ќе се играат. Ја поканувам Штипската и македонската јавност кои што се заинтересирани да дојдат и да проследат убави одбојкарски натпревари. Инаку претходните локации каде што се одржуваше Балканското првенство во одбојка на песок беа градскиот плоштад и дворот на гимназијата Славчо Стојменски.